Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасик и Ненад Ѓоргиевски. Θέλω να με νιώσεις, να μη με προδώσεις. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσεις, να μη με σκοτώσεις. Πες πως δεν τελειώσαν όσα άρχισαν για μας. Να ξέρεις τις ώρες πώς μετρώ. Σαν φλίγες στο σώμα μου επάνω. Είναι τόσες που έχω να σε δω. Κι αν δεν έρθεις, νιώθω θα πεθάνω. Θέλω να με νιώσεις, να μη με προδώσεις. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσεις, να μη με σκοτώσεις. Πες πως δεν τελειώσαν όσα άρχισαν για μας. Бузуки Бенд се во студио. Hello, hello, γεια σας. Γεια σου. И γεια σου. Да, добре дојдовте во нова дружба телевизиска, се разбира, заедно со Бузуки, заедно со Кати, со Ненад, се разбира, во новото издание Никој како, ќе биде весело, ќе биде распеано. Като имаме сервис за кршење. Леле, леле, леле. Ама нема одма да кршиме. Не, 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 на крај. Ќе кршиме после, така е. Ако сакаат да видат како крши Кати и Ненад, како кршат Кати и Ненад, нека ги остават до крај. Така е. Може? Да, да останеме на тањирите. На тањирите. Се надевам друго нема да се скршиме. Не, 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 не. Не мислам на ништо друго. Добре ни дојдовте, екипа. Добре најдовме и фала ви на покана. Повторно сме овде. И чест ни е затоа што сте многу позитивни ликови, ала вера. Благодариме, а на сите тие настапи напорни, секојдневни, и вие сте, бога ми, се држите. Бога ми, да. Мора? Да, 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 да. Така е, така е. Трајче, ајде почетно, што ќе ни кажеш? Како оди периодот? Задоволни, пребукирани? Па, виде како оди. Видов како оди, бога ми, се крши, се пее и така, весело е, весело е. Ни беше на Сѐ уште постои интересот за грчки вечери, односно она популарна грчка вечера, понеделничка во Скопје, па и сега и низ Македонија. Така. Сѐ додека постои интересот да се оди на одмор во Грчка, ќе постои за нас. Да, да. Добро, музиката ни е блиска, нели? Така што Па жими музиката ни е блиска. Па да, јасно, јасно. Музиката ни е блиска, па некако и тоа се поврзува и многу од песните се преработуваат, па на луѓето им се познати, нели, од соседни. Да. Така. Еве, оваа на српски, нели? Јасно, многу популарно. Саша Ковачевиќ. Ковачевиќ. Да, да, да. Ја Сава го викам, ама ај сега. Како Сава Ковачевиќ? Ја си го обожавав у детство. Добро. Сава Ковачевиќ. Да ги представиме по име и презиме, а? Може. Рада Јаневска, Ристо Лазев, Трајчо Ставревски. Добро. Ненад, Кате. Не знам, у ствари ви ги знам презимињата. Ајде. Знаеш, ајде, ајде, добро. Така, поводот, меѓу другото, покрај, нели, сѐ уште актуелноста за која што сме зборувале многу пати, нешто што веќе го работите како нов материјал, па би сакал малку и да начнеме. Имаме некои интересни фотографии кои што сакаме да ги видиме, но сето тоа ако успееме, нели, до самиот крај. Да, да. Прво, што е ново? Студиски, музички. Ајде. Што правите, Рада? И студиски, и музички. Студиски, музички. Ова друго, знаеме го, гледаме. Ново ми е сакото. Тоа не е ни студиски, ни музички, Рада, ама ајде со здравје да го Ама мора да се пофалам. Да, да. Ти одговара со кошула. Значи, ќе имаме наша песна. Браво. Така, композиција на Трајче, мој текст. Твој текст? Да. Вау, браво. На српски и на македонски. Додуше, Трајче ми помогна. Најубавиот збор ја го оставиш. Да, ама добро се. Тука сме да си помагаме, нели? Така е. И во тек е правењето на песната, веќе костурот на песната е направен, уште ритам гитари. Ни помогна Арија музичарите, групата Арија. Авто и Ставре. Тапанарот, Авто и Ставре. Пред два дена ја снимавме, снимивме бас, снимивме бумјеви, ќе кажев, тапани. И полека, полека ќе снимиме бузуки, гитари, после Рада, клавијатури, тоа е тоа. Кога тоа треба да биде финиширано? За месец дена. За еден месец. Најмногу, да. Не се брза на такво нешто. Така е, да. Е, сега, како тоа ќе звучи, во кој стил? Да, тоа не Брзо, ваш стил, претпоставувам, да, добро. Да. Ево ова што е на масава има у песната. Да, да, да. Сервисот. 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 Така е. Бузуки, сиртаки, свашта. Има море, има плажа, има магија, има се. А, значи баш пред море и плажа ќе зборови од песната. Да. Аха. Добро. Значи, како асоцијација само. Да. Така. Па, ја снимаме на три јазика. Прво ќе искочи српската верзија, сепак. Пошто многу често и на така одиме. Македонската е исто готова. Уште не сме направиле грчки текст. Да. Ама во план да се снима. Да, да, Таму најмалку одиме. Да, да, да. Само на одмор. Е, сега, имаме закажување Србија, така? Да. Ацо Јас се извинувам, а снимките ги немам. Ги нема. Ги немам, за жал, оние рилчиња, но може да ги најдат на вашите социјални мрежи, или на Бузуки, така да ги има. Ќе ми извините, моја грешка е, не успеав да ги префрлам. Но во секој случај, нели, сите оние кои што ве следат и на социјалните мрежи, и сите оние кои што ги следат вашите настапи, навистина богат густар распоред, што викаме. И тоа не само овие настапи кои што ги зборуваме по кафулињата, по рестораните, ширум Македонија, нели, оние редовни кои што си ги имате, зборуваме за надвор. Да, Србија, па Бугарија, па. Да, да. Ајде, зборете. И Босна сега на 6-ти. И Босна? И Босна. Браво. У Сараево. На 6-ти Трајче ќе не носи. Тоа ќе биде. Ама они ќе ни бидат гости. Друго. Гости ќе му биде. Кој кому ќе биде гости сега? Ние? Ние двајца, него гости. А, на Трајче, добро. Да. Они двајца мене, да. Значи, Трајче ќе свири на концертот на Ацо Пејовиќ во Зетра. Ќе биде негов гостин, а ние поддршка и гости на Трајче. Кој гостин, па ти цел концерт ќе го свирам гостин. Па не. Гостин, добро, песни. Добро, ги свириш. Мене душа ми искача од дома од вежбање. Добро, а веројатно ќе имате и настап вие, така, или само како гости во публика? Не, не, ќе си бидеме ние гости. А во публика? Поддршка, да. Кој ќе дојде во Скопје на наш терен, тогаш може. Тоа ќе се среди, па, редно е. Да. Јасно, јасно, јасно. Да. Значи, често сте и надвор со настап. И од таму, утре дента на 7-ми сме во Белград. Да. Е, тогаш не ми се гости, заедно се свири. На што? На концерт? На свирка, на свирка. Свирка наша. Во клуб. Ваша лична, да, браво. Да. Значи, го отворивте и тој пазар. Да, да, да. Нови Сад. Ама, не, не, прво земунскиот пазар го отвори. Аха. На пазарот у Земун. Да, да, ќе се наљутат земунци, така, така. Београдскиот пазар ќе се дојде после земунскиот. Браво. Се знае првин кај се оди. Јасно. Браво. Браво, секоја чест. Добро. Добро, значи, очекуваме за месец дена нова песна, па ако не сме отидени на одмор, ќе ни ја пратите и ќе ја проследиме. Важи, фала ви однапред. Да, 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 да. Ептен е весело. Весело? Многу. Готово. За на плажа. Па не, и редно беше, нели? Нешто наше да направиме. Не да беше, дури касни, бе, добро. Ја не знам само како наоѓате време, а посебно, Рада, и ти да одмориш и глас и се, бидејќи сепак студиско снимање. А Иско запнал, ајде бе, кој ќе снимаме, кој ќе снимаме. Па на Иско лесно му е, он на клавијатурата, се шалам, Рада запнала, ние двајца. Рада запнала. Ние двајца комфорци. Не, Рада стварно најагилна. Најагилна? Од сите нас. Најупорна. Она потегнува. Ајде да снимаме, ајде да снимаме, ние, ај, важи. Најупорна. Добро, и најупорна, и најагилна. И не се откажува. Ајде, ајде. Али кога ќе се фати орото после, веќе. Како права жена, да. Како? А така и треба. Да. Два-три сме, ама тоа е. Добро. Одиме сега, ајде на музика, пошто рековме сакаме да пееме, без многу да, нели, и игри малку подоцна, но ајде сега да, може не за орото, но да се фатиме за инструменти. Ајде. Ево траголи. Која? Кажи, те слушнав? Нормално. Ајде, може. Опа! Δύο ώρες περιμένω να γυρίσεις, δύο ώρες περιμένω μα θα αργήσεις. Δύο καρδιές που γίναν μία θα τελειώσω. Δεν με νοιάζει πλέον αν θα σε προδώσω. Ξημερώματα, δίνεις δικαιώματα. Για δεν μου μιλάς, για μου λες πως μ' αγαπάς. Ξημερώματα γυρίζω και δεν με αναγνωρίζω. Ξημερώματα, δίνεις δικαιώματα. По три пати ни ја бара тоа. А не е лесна. Иди педал, Коста. И после, да. Браво, браво! Е, па трајче, што не? Селира, да. А, добре. Океј. Е, сега ќе се смееме, дечки. Ајде малку да се смее. Со овие сакаш одма? Да. Ајде да одиме со овие. Добро. Ристе, звани Ицко, ве молиме, дојдете тука, ни требате многу. Секој програмиран. Да ја исклучи песна. Ете така, добро. Значи, вака сега, да се договориме прво дека никој нема да ни се налути овдека, се надевам, заради тоа што се ова измислени прашања. Да, измислени забавни прашања и ситуации. За секој од вас по три. Какви прашања? Измислени. Второто со измислени одговори, забавни. Да, забавни. Јас сакам само народни прашања. За тебе имам и специјални, со Трајче ќе почнеме. Вие двајца одговарате. Да. Иако несериозно ќе звучи, но вие сериозно ќе ни одговорите што мислите дека е одговорот, а на крај Трајче ќе го каже точниот одговор. Може и не се крие точен одговор меѓу овие понудени. Точно. Ме разбирате? Ајде, значи, изнудиме еден интересен муавет. Слушајте сега, многу едноставно. За Трајче. Ајде, Като. За бујната коса на Трајче е заслужна: под А, фризерката од мала, кремата со кантарион, рецептот со пиво или дохрана со лимон? Може. Ајде, што мислите? Има ли? Знаат они. Што знаат? Има една крема што користи, ама има природно бујна коса. Добро. И? Прорече највише што. Ретко добра. Берберот, валјда, берберот. Берберот е крив? Берберот нека. Добро, значи фризеркава од мало. Добро. Мачка некои лосиони, не знам. Прави мали, ама дали се со лимон, со, не знам со што се. Сега ќе го кажеме одговорот. Ајде, рецептот сега. Оригиналот да го кажем? Да. Оригиналот. Значи, искрено јас. Ајде. Добро, јас сум стално искрен. Вака, сега да не ја ставав таа крема, ќе ми беше косата како на покојни, Бог да го прости, Бора Ѓорѓевиќ. Да. Толку бела ќе ми беше. Аха. Гледајте каква е, дека не е бела. Аха. Нели? Тоа е една крема австралиска што ја користам веќе шеста, седма година, баш кога Иско почна со нас да свири, тогаш почнав да ја купувам. Добро. И ми ја праќаат од Австралија или Индонезија или Господ знае. Добро. И од Гостивар ми стигаме. И да го Па дај да увеземе, друга, бизнес да направиме. Не, стварно, кремата, луѓе, си ја ставам, поготово сонце кога. Тоа За да не ти белее или што? Да ти ја штитиш, што е, за што е кремата? Не, не сум се фарбал у живот, пред тоа да го расчистиме. Добро. Фарба не сум ставил на глава. Добро. Кремата си ја врши својата работа, ти го враќа пигментот, оној твој природниот. Природниот. Значи, кремата е природна, ни перут имаш, сега да не правиме реклами. Да, да, да. Не кажам на вас како се вика. Ама гледај како сме те погодиле со прашањето. Браво. Ретка е. Браво. Добро. Сега ќе ти стигнат во инбокс милион прашања. Ајде, кога сме кај Трајче, пак да продолжиме. По три за секого имаме. Да. Вика за Трајче. Узото го пие. Не го пие, исклучиво со мезе или со две коцки лед. Ајде да видам. Не го пие. Пие? Го испил на време. Стварно, Трајче. Како што кажа Иско, Трајче го испи на времето и узото, и пивото, и виното, и ракијата. Значи не пиеш воопшто? Не пиеш. Не пие, не пие. Не пиеш. Ич. Ич, ич, ич. Ич. Добро. Одиме понатаму. Третото за Трајче. Кафе пие. Вака. Кафенци. Така е. Го фаќа паника. Трајче. Кога? Трајче го фаќа паника кога? Кога ќе снема струја, кога ќе има земјотрес или кога ќе му се скине жица? Кога ќе му се скине жица. Претпоставувам. Ни земјотрес. А земјотрес не го дрма. Не го допира. За жица. Така мислам. Ајде. А, Ице? Не знам, не е паничар, он е стабилен вака. Да, да, да. Кога паѓа град, мислам. Град, а? Да, значи, не време кој. Значи, од утре за утре. Еј, ја ќе возам. Ја ќе возам. Слушај, а сериозно ви се случило, ова сакав баш, нели, да изнудиме малку Не кажав кој е точно. А, да, чекај, ќе кажеш. Слободно. Кажи, ама јас сакав и малку околу вовед за некој друг момент. Ви се случило некоја таква ситуација, земјотрес насред настап, нешто непредвидено? Да. Да, имало земјотрес. Да. Па насред настап не беше земјотрес? Да. Па на пауза. Свиравме и удри земјотрес. Да. Ама на пауза сме биле. Не беше си Примети некој? Примети, ја примети. Ја не примети. Да, да, да. Ја кога свирам цел сум вака. Јака градба и не се љуљаш. Он си стои, си ужива. Добро, а одговорот е кога те фаќа паника? Сериозно сега, кога те фаќа паника? Јас имам некоја фобија од град. Не време. Од град кога врне, да, да, да. Бура. Не град као град, цело село, туку град кога врне, мене тоа ми е страшна фобија, не знам зашто. Единствено тоа, ништо друго во животот. Аха. Не се плашам. Ниту лозјето го имаш, ниту нивите. Море, има зашто. Има? Има зашто, има. Значи, летоска свиравме на свадба во во Хилтон. Во Хилтон. Овде. И фати некое невреме, ама невреме. Невреме. Не сум видел такво нешто. Да. Град праски. Над неговата кола паѓање, кров цел од зграда. Од зграда. Ја Пола смачка кола колата. Ја смачка, ја немаш. Значи, смачка. Многу. Оправдана ти е. Да, и сега имам фобија. Да, да, да. Е, цело време кога доаѓав навака, ја гледам во облаците. Да, да, тмурно е. Кај да паркираш, кај да. Оф, мори мајко. Ништо, мислим каде ќе се паркираш викендов. Ајде. И да не ни снема свирка на струја на свирка, додека свири. Да. Да, така е. Добро, вие можете да продолжите без. А сега А, па еднаш невреме. Да. Врз миксета кога падна една кофа вода. Ај. Кофа вода падна. Да. Лепота. Знаете дека ќе се задржиме на тоа прашање. За Рада. Ајде, идемо да. Ајде за Рада. Кога Рада беше шишана Сериозна ќе ве молам, кратко, чекај да се обидам. Кога Рада беше шишана кратко? Првиот од можните одговори се во прво заради вошки, кога другарка ѝ залепи мастика или кога и фризирката ѝ заборави бланш на коса. Што мислиш кога, Трајче? Што мислите? Јас не знам дали нешто тоа се случило, само знам дека кратко се почиша додека беше ковидот. А, тоа. Стварно била кратко изминати? Тогаш е почиша. Да, вака ја почишав косата. Дека не свиревме никаде и беше мерак да ја скрати. А, браво. А има баш долга коса. Иначе додека пее само со долгачка. Само со долга коса, добро. Никогаш не си имала кратка коса? Не сум имала, као дете, да, вошки, вошки? Кога имав, да. Ете, тоа сакам да кажам, па сите сме имале шо. У денешно време више ни вошки не фаќаат деца. Да, бе, нема ли вошки, шо е работа? Више изумреа и вошки. Не, не, не ги шишаат, за да не знаеш дека има вошки. Има шампончи. Абре, нема више ни вошка, бре, никакво. Како нема вошки, никакво бубаче више нема. Леле. Добро. Викаш? Има, има. Се модифицираа и тие? Само мојата крема, ништо више. Јас сум ти сведок. Точно. Добар. Добро. Бркавме, Рада си кажа. Океј, одиме следно. Ајде. Од салата Рада не јаде. Грчка алергична е на маслинки, шопска ако има пиперка. Не ја јадеш. И мимоза ја страв дека јајцето е со поминат рок. Што мислите вие? Ја мислам мимоза е. Мимоза дека не ја јаде. Да. Заради поминатиот рок. Поминат рок на јајцата може. Истиот одговор. Истиот. Ајде да слушаме. Рада вика, па добро, салата? Да. Дете, со јајца не би. Со јајца. Мимоза. Добро. Мимоза. Сака да патува Рада. Со воз, за да може да се изнаспие, исклучиво со чартер сака да патува, или со кола, за да може да ги собере сите куфери. Исклучиво со кола и тоа ја се мачам да возам до Лјубјана и назад. И да товариш и да стовариш. Тоа сакам, ногите горе и вака. Добро, исто? Мислам дека не е куферџика многу. Не е куферџика? Све пакуе у една. Куфер, да, да. Исто, да. Е, па добро, кој од овие другиве? Значи со воз, со чартер или со чартер? Со чартер. Со чартер. Она е Добро. Едноставно, да, да, од А до Б. Рада? Тоа? Е, па со шо не би? Не, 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 сега точен одговор дај ми. Сакаш да патуваш. Сакаш да патуваш како? Со што од овие три? Од тие три што најмногу сакаш? И не мора трите, може Ќе ти кажам авион сакам. Зависи од дестинација, да, ама ако е подалеку со авион. Со авион. Добро. Добро. Ајде сега. Ајде сега. За Ристо. Тајното хоби на Ристо е. Леле, не можам да не се смеам. Одгледуваш Слушај сега. Значи, трајца. Одгледува, шери домати на тераса, е првиот понуден одговор. Вториот, собира карти за концерти. Како хоби ги собира. Како хоби, нели? И секоја недела оди на таеквондо. Прости ми го. Ајде, трајче, Рада, што мислите? Ајде, Рада. Може и твој одговор некој. Значи, одгледува, шери домати на тераса, собира карти од концерти и секоја недела оди на таеквондо. Може ли мој одговор? Може. Он сака да иде по планини, да сака. А, планинари. Затоа реков, Рада да каже, пошто ние ноти. Ние ноти. Добро. Те погодивме, Рада те погоди? Апсолутно. Тоа е тоа. На социјалните мрежи најмногу гледа, ајде да видиме. Ајде. Е, вика вака, туторијали направи сам, мистерии за крајот на светот или лајф коуч видеа и сеанси. Што мислите, што? А што беше првото? Првото беше туторијали направи сам. Знаеш, ние Може да е третото, ајде, нека биде третото. Лајф коуч видеа или сеанси? Да. Добро. Трето? На социјални мрежи што гледа најмногу, не знам, ама кога свириме, Добро. знам што не гледа. А не гледа. Мене не ме гледа, кога му давам знакови побрзо, поспоро. Гледа ги како играат луѓето. Ваму, таму. Ајде, кој е? Имаме и нешто. Дај бе, не гледај у чавките, бе, брат, тука сме. Управо. Да. Има некој точен често остави чавките. Тие трите се точни. Трите? Па да. Да. Како сме ги погодиле, све на бафтанара, на све точно. Сите помалце. Е, сега еве сме овде кај тоа што го начна и почна ти. Значи, кога свири? Кога свири, не пее, не пие или не гледа женски? Туку е сконцентриран само на свирење. Не пее. Не пее. Не пее никој. Добро. Не пее. Не пее. Не пее. Не пее. Не гледа женски, од се женат. Другото нека остане така. Ако е женат, не мора да, може да гледа. Да, да, да. Добро, и он е женат, и јас сум женат. И што сега? Така. Играат, така? Па нормално кај ќе гледам, у таванот? Па нормално. Баш кога тие се дотерале за да ги гледа да ги види. Така. Се што е лепо и Бог. И нас те носи, не мотивира. Така. Не зборуваме сега дали он швалерисува или не, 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 воопшто не беше така. Него дали, нели, гледа. Во склоп на Ја и ти да подобјасним. Тачно. Само не пее. Еве да ви кажам одма, кај што свириме по клубови натака навака. Добро. Јас на газдите прв услов им го поставувам тоа, остај парите, ќе платиш, ќе плати. Околу нас да има млад свет и да играат. Што играат. Да. Да, зошто? Ем нас не движи, ем го раздвижува цел локал. Да. И многу е полесно да се направи штимунг, Така е. него ли да ми стави луѓе од са, респекти за нив, пензионери, едно друго. Кого ќе креваме? Да. Да. Мора изненадуваат пензионери, бе. А, да, јас си ги сакам. Подвижни се од сите, Трајче. Ја им правам. Им правам. Да, јас си ги сакам, зашто така збориш? Да, не, не, јас си ги сакам, но јас зборам за доброто на Се шалиме, значи, сега, да не не сватат погрешно, нормално. Да, да, да. Да не кажат, овој манијак неќе стари луѓе. Ја ги обожавам старците. Така да. Мудри, убави луѓе, да. Ако имаш некои раздвижени пензионери. Ја имам баби за тебе колку сакаш. Шта ти кажам? Абре, за околу тебе, да те раздвижам. Околу тебе некаде. Ајде се раздвижи, ајде муабетот. Ајде песна да удриме, па после ќе одиме со уште една игра, може ли? Што? Права убава грчка, Рада ќе ја пее. Ајде, да. Вилета, чекај, микрофонот е Една од Ана виси. Може ли Ана виси? А на настапи ретко ја свириме. Ова. Е, па ајде нешто да поразлично. Повеќе ја знаат во Србија него ли кај нас. Ένα σύννεφο περαστικό ήταν κι αυτό, καρδιά μου, βραχούλα καλοκαιρινή. Μα δεν ταιριάζει στην ιδιοσυγκρασία τη δικιά μου, στοιχήματα να χάνω στο κόπι. Εμείς θα είμαστε μαζί. Πάμε. Κανένας, μωρό μου, δεν μπαίνει ανάμεσά μας. Σκοτώνω, σου λέω, για χάρη του έρωτά μας. Κανένας στον κόσμο εμπόδιο δεν θα γίνει, τίποτα εμάς τους δυο δεν μας χωρίζει. Κανένας, μωρό μου, δεν μπαίνει ανάμεσά μας. Σκοτώνω, σου λέω, για χάρη του έρωτά μας. Κανένας στον κόσμο εμπόδιο δεν θα γίνει, τίποτα εμάς τους δυο δεν μας χωρίζει. Όχι, όχι. Το χέρι δεν στο αφήνω. Όχι, όχι. Δεν πάω πουθενά. Κανένας, μωρό μου, δεν μπαίνει ανάμεσά μας. Σκοτώνω, σου λέω, για χάρη του έρωτά μας. Κανένας στον κόσμο εμπόδιο δεν θα γίνει, τίποτα εμάς τους δυο δεν μας χωρίζει. Κανένας, μωρό μου, δεν μπαίνει ανάμεσά μας. Σκοτώνω, σου λέω, για χάρη του έρωτά μας. Κανένας στον κόσμο εμπόδιο δεν θα γίνει, τίποτα εμάς τους δυο δεν μας χωρίζει. Κανένας. Όπα! Многу убаво, јас ја сакам многу. Прекрасно. Нешто и по ваш кеф, така. Кажи текстот што кажува малце. Кажи што кажува. Демек, никој друг, само ти, срце мое, душо моја и така натаму. Моро му е Браво. Душо моја, срце мое. Душо моја. Као бејбе. А таму охи, охи, што му викаш? Не, не. Демек, Да не е досаѓа. Не, ама што му викаш? Да не е досаѓа, охи, охи. Нема нешто така. Бла, бла. Друг нема. А, друг нема, само она, он е, нели, избраниот. Добро. Толку, толку. Сега малку ќе ве помачиме. Односно имаме пантомима. Кој колку е вичен во објаснување, не знам. Значи, одма се намршти, ама трети прв ќе го пуштиме. Тоа се мршнам, одма сам ми враќа за преска. Враќа, враќа, враќа. Ја, види се. Еве ти овие часовиве од гледаност, Да, да. Значи, одвоивме трите најгледани филмови на Netflix. На Netflix. Добро. Треба да ги објаснувате. Погодите, пантомима сте играле, така? Ја не сум гледал ниеден од Не, не, не треба да го гледаш, него насловот, ја зборам како Насловите ги објаснувате. Добро. Треба да погодувате филм. Да. Добро. Другиве. Еден да објаснува. Пантомима. Како знаеш, како умееш, што сакаш да правиш. Без зборови, без уста. Зборови. Не асоцијација. Со мимики. Не асоцијација. Со два збора, еден збор. На сцена, застануваш таму, како знаеш и умееш. Може? Добро. Странски, да, секој на сцена. Ај, да. Како знаеш, уме, па како овде ќе ми објасни? Добро. А кој погодува од нив? Ние двајца. Они двајца погодуваат. Значи, ние Трајче помагаме. Објаснува, Ева ќе имаш среќа да бираш прв. Секој објаснува, но имаме три филма. Добро, ево ќе го земам. Ајде. Ајде. Сега треба да прочитам, они да не видат. Да, да не И видат да, они. Остави го бузукито, остави го, ќе го чуваме. Ќе го чуваме ние. Застани си таму до синтесајзерот А, чекај, и пошумава потруди да се, ја наместам. Трајче, најдобро што можеш. Чекај, јас со наушари читам. Можеш? Лесно се објаснува, ајде, ајде. Лесно, лесно. Кажи колку збора се прво, Трајче. Три збора. Збора. Ова ќе го објаснам одма. Ајде. Ајде. Баш сакам да знам. Ја, добро. Чевки. Гледам у чевки. У небо. Горе. Мене. Првиот збор е не, горе? Не, не. Не. Вториот, гледам небо. Гледам. Ама и Рада може да се вклучи, значи не само на Не гледај, не гледај горе. Don't look up, да, не гледај нагоре. Не гледам филмови. 360 милиони часови, второ место по гледаност на Netflix. На Netflix. Чисто да знаете да ограбуваме и публика. Одиме сега со вториот филм. Иначе може и другите двајца да погодуваат. Да погодуваат, значи, така. Рада, можеш и ти да се Повели? Сега ти треба да Да, сега ти треба да објаснуваш. Да ми биде полесно да го објаснам. Како ли не? Пошто Рада гледа у публика. Еј, свире хора со еден. Абе, добро. Па тоа на Ицко му објаснува. Вика, Трајче, вика, кога свириш, вика, не гледај у чавките, гледај у република. Не го именувам кој. Ајде. Кажувај, Може? Трајче, гледај. Трајче. Ајде, нека погодува Рада, што ќе се баше. Тоа го објасни. Да, објасни. Заврши. Летам. Ти леташ, леташ. Небо. Лета. А што Кој лета? Птица. Птица. Да. Сам? Птица умира свирејќи бузуки. А, не. Птици, добро. Не, не. Кафе. Добро, ајде, тука сме негде. Колку збора, Ицко? Ајде, два. Првиот е птица или птици? Не. Птиците, птицата. Е, вид на птица. Чекај, чекај, Не, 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 добар си, само ќе го промениш малку. Птичја. Ама вториот збор, ајде. Гнездо. Птичја, така е, птичја е првиот Птичја збор. перспектива, што? Не. Птичје гнездо. Ја заборавив. Птичји грип, Абе, што? остајте го човек. Чекај, ќе го погодам. Ќе го погоди. Првото е птичје, а второто? Што ти Ај, кажи го покажува? ти второто, ај се мачам. Каде ставаш? Кафе бе, што? Не. Не. Кутија. Кутија. Е, така. Птичја Кондури, бе. кутија, така. Така е, птичја кутија. Да, да. Не знам, не сум ги слушал, не сум Птичја ги гледал. кутија, 282 милиони часови гледан. Ти треба мача. Оваа платформа и многу добар филм. Повели? Со Сандра Булок. Кутија се објаснува со цигари. Е, можеш и така. Да. Добро, на телевизија човекот знае. Кој ќе објаснува, На Рада? местото тамо, да. Нема да погодиме. 100%. Зошто? Она е добра. Ова е најгледаниот. Кога ја објаснуваше супер. Ајде. Ајде, Два Ицко. збора, добро, два збора. Цвеки? Го објаснуваш првиот збор. Бој. Боја. Па тоа е прв збор. Не. Некоја боја. Каква боја? Шарено, црвено. Абе, Кафе, еве кафено. ти ја. Црвена. Да. А кажав црвена, што не ми кажеш да. Да. Црвена кутија. Да, да. Ајде, пак кутија. Ја погодив црвена, ти кутија. Да. Црвена кутија. И ја кутија, а. 364 милиони. Е, сега кој часови, погодил прво место е најмногу? тоа. Да му купат цигари другите после. Е, може. Не бе цигари. Торта. Не бе, Ово цигари ши кило. сега, да. Е, кило. Да се остават цигари. Да, да, да. Така е, браво. Заборавив дека сум на телевизија. Кило овошје. Кило овошје. Бомбончиња. Цреши. Цреши сега. Немој цреши! Не! Е, па сеа вредат. Немаме пари. Не, 10 грама цреши. Како беше тоа? Една цреша паднала и како беше тоа? 10 денари на некој паднала. На парче, на парче. Чекај, чекај, ја видов цреши 2000 и нешто било кило. Па затоа ти викам, немој цреши. Паднати се. Затоа викам цреши. На пазарче ги имаш за 1500 исти. Е, помало кажав ја, ама ајде. Не е убаво за младиве да слушаат. Ја слушна ли, Кате? Паднала една црешичка на земја, на некој му паднале 10 денари. Да, Срцушка. Да, да, да. Да, да, таму сме. Страшно. Океј. Добро. Ајде, одиме на реклами, па после ќе се договориме што све ќе правиме во остатокот. Значи, гледаме заедно реклами. Односно, Кате. Да. Ајде. Ајде. Απορώ με μένα, απορώ που σε θέλω ακόμα, απορώ. Κάνεις τόσα λάθη και στα συγχωρώ, σαν βροχή το χώμα σε ζητώ. Απορώ με την καρδιά μου που αντέχει να πονά. Φαίνεται πρώτη φορά μου αγαπώ αληθινά. Απορώ με την καρδιά μου που αντέχει να πονά. Φαίνεται πρώτη φορά μου αγαπώ αληθινά. Браво, бре, Трајче. Браво. Па, значи, стварно. Е, сега Шо ни остана сега? Ајде, ајде, Кате, да имаме вистински чинии како Ова, само ова да кажам, оваа песна ќе живее 200 години од сега натака, а живее у последниве 50 години. Омилена на многу музичари, пејачи низ цел Балкан, нема настап каде што свириме да не дојде некој од големите музичари, пејачи, ѕвезди, да не каже: „Пеј ме ја, Апоро.“ Бог да го прости, Драган Вучич му беше омилена песна. Немаше емисија каде што не ја пееше, да. Да, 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 ја пееше и едноставно, што да зборам повеќе за него? Голем музичар, голем композитор, голем пејач, голем човек. Да. И убаво што се потсетивме и на него емисија, така е. Да. Ајде, Рада, имаме време уште да искршиме се ова на маса и да си одиме. Дојде време и за панирите. Така е. Значи, ќе ми се. Значи, составен дел од забавите се тањирите. И, да, кршење тањири, но ова се гипсени тањири. Гипсени, така е. Но ова се гипсени тањири. Тањири гипсени, добро. Не од порцелан. Така е. За кршење. Дури некогаш луѓето кога ептен ќе се расположат, па и од глава си ги кршат. Добро, сега јас ги разбирам, додуше не боли тоа, не дека е. Аха. Ама боле тоа него флаши и чаши од глава, Така е, нели? Така е. Можеме нова игра да смислиме, Кате. Вакви тангери да кршиме? Од глава. Од глава. Од глава, да, овие. Како, Рада, како, што, има ли нешто што треба да знаеме пред да отидеме на грчка вечер со Бузуки бенд? Види, она што сега го практикуваат на поново, нели, се фрлање карамфили, нели? Во Грција, да, поново фрлање карамфили, меѓутоа тоа е во бузуќа. А во таверните се уште традиција, да, да. А салфетките ги исфрлија, пошто нели салфетки? Па не, салфетки претежно кај нас фрлаа. Сега кај нив у мода со шамипчиња бели. Да се мафта. Ма тоа кај нас од кога ние ороси водиме? Да, со шамипче. Они сме, да, ние сме пред модата. Мора ли се они први, а ние втори? Е, па сега. Ајде, сега кажувај како. Вака. Музика ни треба, така? Музика, Зорба. Музика ни треба? Може ли Ајде, Зорба да свириме. Ајде. Ајде, почнете. Сега ќе ви покажам. Опа, ела! Като! Гледате! Баме! Сега ќе ви покажам ја. Не таму. Тука. Ела! Каде не таму? Тука. Ајде, ајде. Тука. Таму, подот ќе ни отиде. Добро, тука сме. А имаме многу работи кои што може да се оштетат. Може долу. Може и вака, може и вака. Ајде, како? Може таму. Ајде. Опа! Ајде, може со крајот да фатиме. Ајде. Еле овде. Ај сега ја ќе ви покажам. Ајде. Како, после вие продолжувате. Сега кога ќе убрзаме, ќе почнете. Е, кога ќе убрзаме. Ела, ичко, баме. Баме. Ајде, тоа. Ајде, Како први, така други. Океј. Браво! Ајде, Кате. Ете, се се случи и тањери се кршеа. А, почитувани гледачи, сега мораме да исчистиме, така да ја завршуваме оваа. Сега мора да исчистат. За ова кршењево. До утре. Со здравје. За кршењево. Шо? Уште сме Уште сме, уште. Е, добро, морам да кажам ова, да чуе Брзо, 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 само Во брзо. Холандија кога свирев, еден холанѓанец влегува и од масата прав тањир. И мене, ајде та, кира Ѓорѓина, ја пеам, он од глава. Кај, кај, кај. Не се крши. Мама, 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 и лом се направи, на крај се скрши тањирот. Не, не. И што е трагедијата, келав беше. А, многу повеќе на telma.com.mk, секако за сите информации кои што ви се важни во животот. Утре се гледаме, Бузуки Бенд, ви благодариме. Чао, чао, чао. Благодариме и ве чекаме пак со ново. Така е. Чао.